Неочекувано бргуи како лифт нагоре одат цените на повеќето основни земјоделски производи на Штипскиот пазар. Изненадувањето од минатиот пазарен ден е кога карфиолот стигна над 200 денари за килограм, а овој петок го надополнија и други производи. Има нешто некаде покачување, сега на компиру има покачување, карфиолот си е па 250, компиро е 40, крушата е 100 динара и на неа има покачување, грозито е 50, тиквичката е 20 динара, крставичката 40, цвеклото е 50 динара, цвеклото и морково и они се покачуват. Пиперот се покачува. Бележат порост, мислам раст. Карфиоло, привидејќи него го нема се уште доволно, и сега луѓето мислат дека тоа ќе биде таа цена. Јас верувам дека нема да биде. Останатите се тука некаде. Сериозно зголемените цени воопшто добро не им доаѓаат на граѓаните, па нивниот домашен есап овој пат ни случајно не им излезе добар. Цените се качени секој ден, качуват по некој динар, качија ги веќе нагоре. Ако вака продолжат, не знам дока на нема купувај. Спрема платата високи се спрема пензиите. За нас мислам, за мене, за другите не знам. Значи високи цени, ама помалку се купува, значи. Не, па сока прес мора да се јаде, помалку. Да, ако треба на кило, ние половин кило ќе земе. Една торбичка тоа е само што ќе земеш, едно кило пипер, едно кило патежани и готово. Порано со две торби. Сега гледам една. Е па, толку е. Од средина месец зовише. Трошат се парите. Цените ли диктират дали со една торба или со две? Баш цените диктират за торбата. Варијација на цените на пазарот има постојано, но во крајна мерка интересите на купувачите и продавачите до сега се изравнувале. Сега прашањето е дали тоа повторно ќе се случи, бидејќи се зборува за повисоки цени на подолг рок. Еве како трговците ги формираат цените за денешниот пазарен ден на Штипскиот пазар. Компир 40 денари за килограм, зелка 30, прас од 30 до 40 денари за три парчиња, морков 50, домати од 40 до 50, краставици 40, тиква од 20 до 30, јаболка 40 и круша 100 денари за килограм.